Во конкуренција од 240 гимнастичари од Македонија, Хрватска, Словенија, Србија, Босна и Херцеговина, Германија, Малта, Романија, Унгарија и Јужна Африка, гимнастичарите од Клубот за гимнастички спортови Кочани освоија одлични резултати на меѓународниот турнир во гимнастика кој викендов се одржа во Нови Сад. Антонио Јаношевик во повеќе бои го освои сребрениот медал и зема учество во финалето, каде на коњ со рачки беше четврти, на разбој пети, а на вратило седми. Нашите натпреварувачи забележаа столиден настап, особено Антонио Јаношевик, кој го зазеде второто место во неговата категорија во повеќе бои и се квалификуваше на финале на справи, тоа на разбој, каде заврши четврти, на коњ со рачки, каде заврши пети и на вратило беше седми. Додека Јана Николова имаше исто така солиден настап, меѓутоа со оглед на конкуренцијата не забележа некое забележително место. Ова е голема успех за гимнастичкиот клуб, како и за Македонија, не само за гимнастичкиот клуб, затоа што клубот за гимнастички спортови ја претставува исто така и Македонија како држава, иако трошоците ги сноси самиот клуб со помош секако на општината и на родителите. На овие натпревари кои се од ранг на едно балканско ниво, да освоиш ваков резултат, секако дека треба да се гордееме со овој резултат, па и да се надеваме во некои подобри услови и поорганизирана работа во која што ќе бидат и професионални тренери и лиценцирани справи и така натаму, дека ќе забележиме и многу позначителни резултати. Покрај ова, истакнати се резултатите од Федерацијата на Македонија за најдобрите гимнастичари за 2016 година. Резултатите за најдобрите од 2016 година, Федерацијата ги извади резултатите и тоа се следните. Во категорија постари пионери, државен првак за 2016 е Антонио Јаношевиќ во својата категорија. Ристе Симеонов е во државен првак во млади јуниори. Јана Николова исто така е државен првак во јуниорки. Филип Ангелов исто така државен првак во постари пионери. Тие се, овие натпреварувачи сите натпреваруваат во А лига, а јас сум избран за најдобар машки тренер на федерацијата. Ова претставува уште еден од многуто успеси на членовите на Клубот за гимнастички спортови Кочани, како на локално, така и на државно ниво, а за во иднина се планира да учествуваат и на други натпревари, освојувајќи уште подобри резултати.